Благодарам. Прво, вака едно прашање, се гледа дека не сте биле во маркетот кога сте дојдени на власт. Еве истово што го кажувавте на оваа говорница, излезете во овој објект, 100 метри понатака се наоѓа зелено пазарче и истово кажете им го на луѓево што пазаруваат. Понатака, таа просечна нето плата ви е поголема лага од 500 километри автопат и оние фаерчиња што ги делите дека сте направиле 1000 километри автопат. Може да се обидувате на Бихачка, вас ве собира веројатно Заев и ви кажува, ви беседи, вие му верувате, ама тоа нема врска со реалноста. Ќе ви кажам и зашто. Таа плата ви се крева заради тоа што оние кои што имаат најниски плати ви се отпуштаат од работа. Одете во агенција за вработување и прашајте, немојте да изнесувате невистини кои што така ќе ви дојдат како сте расположени од ракав, заради тоа што за едно такво тврдење колечката Благица Ласовска убаво ви аргументираше и верувам дека уште го паметите тоа. А од аспект за студентските домови, ве молам, немојте да кажувате, барем вие немате никаков кредибилитет, затоа што буквално и брутално ги лажевте дека ќе направите студентски град, поминаа 4 години, ни Г од град нема, а и тие блокови кои што ги реновирате, сите средства и проекти беа обезбедени од ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам.